Во рамките на проектот што го спроведува Центарот за развој на југозападниот плански регион, и Кичево ќе добие три подземни контейнери. Со нивното поставување ќе се осовремени системот на складирање, селектирање и подигање на комуналниот отпад, а ќе се зголеми и комуналната хигиена. Овој проект започна минатата година, кога беше спроведена првата фаза со поставување на подземни контейнери во Струга и Дебар, а оваа година во втората фаза се поставуваат во Кичево и Охрид. Очекуваме некаде до крајот на овој месец или прва половина на април да биде комплетно завршена работата. Значи, во моментов се работи на локацијата, односно подготовка на посебна јама, е тоа за инсталирање на платформата, хидраулична платформа со три подземни контейнери во централното подрачје на Кичево, каде што има најголема фреквенција на луѓе, односно се генерира најмногу отпад. И истовремено, значи, овозможува оваа подземна платформа, бидејќи се три во незевградени контейнери, и тука и да се селектира отпадот. Значи, имаме дел за комунален, пластика, хартија. Три контейнери се по 1,1 метри кубни. И јавното предпријатие Комуналец од Кичево активно ќе учествува во овој проект преку адаптација на својот возен парк, со кој ќе биде изнесуван отпадот од подземните контейнери. Задолжително се проверува возниот парк на комуналното предпријатие. Доколку располага со поголеми камиони, тоаш може да се оди и со поголем капацитет. Меѓутоа, постојниот возен парк на Комуналец од Кичево е таков што отидовме со 3,1 метри кубни. Заштеда секако на трошоци, бидејќи нема потреба повеќе пати, особено во период, летен период, кога има повеќе луѓе, да се празнат повеќе пати во денот, бидејќи е поголем капацитетот. Значи, тука имаме заштеда на трошоци, подобра хигиена, подобар изглед во централното подрачје и секако заштита на животната средина и во ефикасно работење на самото комунално предпријатие. Купната вредност на проектот во оваа втора фаза е 2 милиони и 700 илјади денари заедно за Кичево и Охрид, со тоа што за Кичево се покриени трошоците за подготовките и изградбата на јамата, како и за самите контейнери и адаптацијата на камионите од јавното предпријатие Комуналец. Проектот ќе биде спроведен во соработка со Општина Кичево, која даде целосна поддршка за изведба на истиот.